Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Според тоа што јас го знам, најмногу пари доби Сител, околу 600.000. Да. Меѓутоа има тамо и доста напредок во однос на сумите кај регионалните и локалните. Па има и сумневање дека не се тие пари исплакени секогаш според потребите на рейтингот. Персадски избори се. Туку според потребите на одејни градоначалници да се ја купат на клонетоста на... Така е, со оглед на председателските медиуми во локалната самоуправа. Избори, како избори од не толку компетитивен карактер, значи, имаше само тројца кандидати, се исплатија негде 3.700.000 евра и во право се вашите сомневања дека има можеби некакви индиции за нешто. Индикативно беше зголемување на цените кај медиумите пред председателските избори, затоа што тогаш немаше одредба која што ја задолжуваше Државната изборна комисија да пресмета цена која што ќе биде. Три месеци постојните. Така, тоа беше старата, меѓутоа беше оставено на самите медиуми да си ги утврдуваат цените на некој начин. И за три кандидати доста средства се исплати од буџетот и имаше точно појава на локални медиуми, се искористија локалните избори во Охрид и во Ново село, не толку, меѓутоа во Охрид, каде што имаше исплати на суми на средства на локални и регионални медиуми, кои што вака беа на завидна висина. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.